Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодорска-Спасик и Ненад Ѓургиевски. Така е, ќе ви посакаме и овој пат убаво попладне, убаво да ни бидете расположени, релаксирани, да останете понатаму на Телма телевизија. Ова е новото издание на Никој како. Така ли е, Като? Така е, Ненад. Така е. Добро ли си ми денес? Топ. Времево не ти влија? Па влија, ама се правиш дека не влија. До годините, јас да ти кажам. Што слушаш нешто? Слушам. Ете. Ти што слушаш? Па една, ако мене ме прашуваш, кога се создаде тогаш, ми се чини дека ако треба да бираме нова химна, за мене ова е таа. Да, дефинитивно. Која што многу зборува за Македонија, за се она што значи оваа земја и мене едноставно ми се емоции кои што значат, не знам, мурници и убаво. Така е, нешто што представува нашата Македонија. Амбасадори на нашата Македонија, зборуваме, се разбира, за синтезис и дел од синтезис ги имаме денеска во емисија. Добре ни дојдовте, вака да ви посакаме убаво. Добро ве најдовте. Топло добре дојде во нашето студио. Ви благодариме бескрајно затоа што знаеме, ангажирани постојано, нормално сите со различни обврски, голем бенд или голема група, нели? Така што верувам дека ви е задоволство и дека ќе имаме навистина убави моменти, односно убаво издание на Никој како заедно со вас. Малку ќе се потрудиме нестандардно интервју да направиме, а и да одгатнеме некои од оние ситуации кои што синтезис Не ги раскажале. 30 на години додека од кога постојат се случувале и не сте ги раскажали. Анита Вилковска и Гуца Димовски. Добар ден. Здраво живо. Здраво живо. Како вие ја доживувате оваа во наше село? Дали можете да бидете настрана од приказната, од внатре приказната, па дали за вас кога ќе ја слушнете буди никакви поинакви емоции или не можете од сите, како велат сите деца, па не можеш едно да избереш за некое дете кое што посебно го сака? Како што кажа, убаво фала за почетните зборови. Ама стварно го мислам тоа, не дека сте овде. Не, и навистина е така, има посебни чувства. Многу е интересно чувството кое ќе да го доживееш на сцена, публиката како ќе го изреагира, како на концерт свириш и сите на крај чекаат препознатливото во наше село, како химна, препознатлив знак. И верувајте, не е само кај нас, тоа е секаде надвор. Не може, на секој посакувам да го доживее чувството на странска публика пред луѓе што не знаат кај Македонија, што пееме и како пееме, како реагираат на музиката, а посебно на оваа песна. Малку да го видиме од настапе ова, во Казахстан като. Во Казахстан. Да го погледнеме настапот, а потоа и се разбира, ќе се продолжиме со разговорот. Така, синтезис, дами и господа, па и да ги видиме и другите членови, нели? Така, да. Спомнавме, намерно извадивме, викаме нешто, нели, што не е од овде, од спотовите и од Македонија, нешто што е надвор и еве, некако не наведи разговорот, нели, затоа извадивме од Казахстан, но
На вистина, како амбасадори на Македонија, дефинитивно сте го пропатувале светот, сте пеели онаму каде што разбрали, каде што не разбрале, што пеете. А биле воодушевени на самиот крај. Така. Имало моменти кога, нели, повеќето од нашите настапи надвор беше пред публика, нели, странци. Да. Сепак, тие знаат, слушнале за Македонија, меѓутоа за оваа музика, што ние ја работиме, можеби слушнале за чисто изворно, ама ваков спој не. И ние сме биле изненадени кога ќе завршеше концертот и сите радосни, плачат. Кој како Некој доживеа. се смее, некој плаче, некој... И нас не беше јасно како допира до нив оваа наша музика. Сега тие ја доживуваат на некој начин, меѓутоа и ние бевме изненадени како реагираат. Јасно. Има интересно, баш видовме снимка од Филхармонискиот оркестар, ова јас не бев, ова е во Астана, така? Да. Со филхармонијата, меѓутоа и голем дел од концертите се со филхармонии, со Нишка филхармонија имаме два пати со Симфониски оркестар во Бургос, Шпанија, со нивниот диригент, потоа во Виетнам два концерта исто. Така да со повеќе филхармонии, каде што е многу интересно, затоа што многу интересно. Музичарите треба да го отсвират тоа што ќе им се даде, значи македонската музика, каде што е многу тешко. И имаше ситуации каде што има две номери кои што не може да се отсвири, не може Тие да ги ритмички е проблем за нив. Меѓутоа интересно беше баш во Шпанија се случува во Бургос, вика ако може да ни кажете што е текстот за тоа што виолинава плаче. Јас свирам, ама виолинава плаче. Така да мислам се чувствувате многу убаво и исполнето и што кажа Гоце, кој плаче, кој има чувства различни, зурлата која ќе слушнат, значи тоа викам имам во срце, во душава нешто ми. Ги потсеќа на нешто старо, нешто искуство, нешто секој различно. Нешто најприродно. Така. Мора да ми ја раскажеш и вака, вели. Она приказна што ми ја раскажа додека пиевме кафе надвор, велиш, порано се шегуваа сите на моја смитка, нели, додека учев, и ми вика, ти бабчорка, ама супер си поминав. Така е, мислам, ние почнавме многу одамна. Од 88 година почнавме со изворно пење, подосна 94 година синтезис и во тој период знаеме како, мислам, вие среднава генерација, да кажам. Како беше тоа, леле, како пееш, како баба, па ти се смеа, бабчурките беа во тој период познати, ние с бабчурки на Вања, Ричија, Захаринка, значи ние со нив се среќававме, со нив на фестивали и такви работи и беше работата, кај си, пее и работава, бабчурка, ма го прушата свет. Па сега таква среќа, упорни бевме, истрајавме, ги надминавме сите делови од животот, ваков си, таков си, ти се смеат, ти се подсмиваат, меѓутоа кога ќе отидеше, имаше во Шехер Свехервар се случува тоа, ние трите млади, девојчиња бевме, од Клезматикс беа и вечерта се нешто музика и они викаат, ние една македонска песна знаеме и која песна што е луда. И почнуваа да свират што е луда и ние викаме, ние ја пееме песнава. И така да они заедно, ние и они направивме склоп на една убава аранжман што се вика и беше многу убава. Мислам дека македонска телевизија треба да го има тоа како запис, соти они беа тогаш во позадина со нас. И баш они вика, добро бе, мојата ќирка ролерки вози, точак ми ја интересира, ништо работам, ништо пеам, а камо ли да пее ваков стил на музика. Демек, браво, бидете истрени, некогаш ќе се цени тоа. И тоа беше баш така се случи. Да, world music е правец кој што не е поп, не е рок, тешко е по фестивали се само, значи не во кафана па да пееш, значи има тежина, има историја, има култура и многу знаење за музиката сака. Значи многу знаење, машкиот дел од музика, од членовите ја прават музиката, ја обработуваат. Мислам, тешко е да го оставиш на новата генерација да им биде поблиску за да го разберат, а од друга страна да не го расипеш. Така да не го исквернавиш, да не го треба внимателно да се работи. Како работевте?
Како се создаваше? На што се требаше да се внимава? Ајде ги споминаме сега сите од машкиот дел на бендот. И како функционирате, затоа што сте многу членови. Значи, во која фаза половично, во која фаза сите, нели? Нели ние машки. Кога девојките ги викате? На крај. Девојките на крај. Не, они на крај ќе направат и слушнавте и нече. Не се свиѓа и тука мислам, а они работеле свиѓа. 2 И тоа недели, има? 3, па имало. Не се сега на како аутсайдери ние. Што ние се Вие разбираме? имавте последната реч. Оние прават целата музика, се прават нова песна, прават едно друго, и ние го немаме, ние не сме музичко образовани, да не можеме Секоја во тој сугестија дел. е добро Да, дојдена, и нели? сега они ние се доаѓаме како надворешни луѓе, како сега ова ви се допаѓа го. Ја не го разбрав, другава не знам, некој коментар, овие вака, да имаме работа. Прва, втора, трета, па после ќе се прави работата. Интересна ситуација. Да. Ама во глобала можам да кажам дека најтежок момент е почетокот, да речеме, кога веќе сме наумили да почнеме Да почнеме нешто ново. нешто ново. Тој момент е, да речеме, околу недела дена трае додека Се наканите. влеземе. А Во како? што? Не, Во шема. кај се наоѓате? Каде одите? Па, на времето, негде? ете, за среќа, голем дел од нашите проекти се спремани во македонска. Македонска телевизија. Да. Да. Тоа ни Имаше сме можност благодарни, таму да останете и да може да се договарате, да свирите, да создавате и така Тоа натаму. беше Повеќе неиспорено од богатство. материјалите се таму направени. После таа недела Добро. стивнуваат работите и секој на свој начин нели допринесува идеите, меѓутоа ни одело брзо. Сега нормално дека имало и расправи и Па секако. и убави и лоши моменти. Така е. Меѓутоа тоа си во склоп на работата, нели? Така е. Завршува утре друг ден Да. и Како се создаваше оваа во наша село? На касетофон. Како на касетофон? на времето Па да, снимаш. на Добро. касети. Добро. Снимаш касетата, па Снимаме и преслушуваш. другиот ден, ако некој има друга идеја, нешто Музиката се создава, па после се претежно, адаптира ете текстот. ќе кажам пак дека имаме среќа да го спомнам Радослав Жутевски, Шуте. Он ни е највозрастен, најискусен на времето и доста имаше и он материјали од каде да ги набави. Повеќе нели неговото цело искуство е во македонска радио телевизија, Така е. во забавниот оркестар како бубњар. И ете, да речам една од негова страна голема поддршка, од друга страна пак тоа што сме ние и потекнуваме од семејство, кај што се негува оваа изворна музика, нашата македонска традиција. Секој си носи Да. по нешто свое. Сите свои, пак е полесно, нели, него да си почетник, па Да. Секако. Да. така да не сме имале, да кажам, некои големи такви проблеми. Проблеми, да. Како ти доживеа, па потоа ќе ја прашам Јаните, ја знам, ми раскажа 30 години во септември концертот. Што за тебе значеше? Вели, чувството беше неверојатно, одамна не сум се чувствувала толку убаво. Мислам дека чувството беше обострано и од публиката и од наша страна, затоа што нели еден подолг период не немаше. Едно ради вирусот, Јас, Така е. корона. Корона и се. да, а од друга страна и бевме еден период бевме малку стигнати, да. Стигнати, така. И знаевме дека луѓето го очекуваат со нетрпение тој настап, што беше неизбежно да се случи. Ми беше драго на сите и нели можам да кажам како првиот концерт што ни беше исто со Филхармонија. Истото чувство, барем за мене беше и сега. И овој после 30 последен години. пат. Да. Верувам и на сите други. Да. Така да, по она што го видовме и по реакцијата на публиката, Бара уште еден. Фалеше. ние никогаш не можеме да го доживееме тоа, нели, како публиката. Така, Јасно, да. јасно. Сепак е друго да си од другата страна. Она што е Така добро е, тука сте, присутни сте, постојано, иако може би некогаш поактуелни, некогаш ве снемува помалку, но нели, зборувајќи за нов материјал, уште рано, барем според она што ми го кажавте, со оглед на тоа дека за жал имавме короната, а пред самата корона вие издадовте нов материјал, па верувам има уште простор за да сето тоа се промовира, нели, и Секако, ние се надеваме, нели, секогаш имаме желба за уште, бидејќи нашето културно богатство е
и музички Многу, и на многу, сите многу е полини. Непреслушно. Така е. Непреслушано, Така е. богати Многу е сме длабок бунарот. со ритм, со музика и Така е. така да очекуваме, да речам сега пролетва, дека ќе се случи нешто Јасно. што ќе не поттикне за да ете, изработиме нешто ново. Како викаш, кога не нема, порано по 3 пати бевме и се собиравме и не престануваше дружбата. Сега кога ќе се видиме не знаеме за доста, така. Ни треба уште нешто за докажување. А и сега кога се видите во банкет сала, веројатно се гледате со оглед на тоа дека сите се со фамилија, со деца, така. Наручек, Едно 50 луѓе сте сега. Проширен состав. Па да, функционираме како фамилија, мислам да се почитуваме и се мислам имаме многу добро се функционираме, сепак сме 8 карактери, односно 10 плюс имаш тонец, плюс имаш гитарист, бас гитарист и така натака. Сакам да кажам дека сега, без разлики, утре да ни речат свирка, нема проблем. Нема проблем? Нема проблем, да. Интересно е кога ние вечерва се договараме, се гледаме у студио, без разлика, ајде луѓе да си одиме, никој не може, Гоце ќе засвири, Ване ќе се надоврзе тема. И вие во секунда, ајде не секунда, за 5 минути веќе имате вие нова идеја која што да се обработи, тоа чувство на жилба што ти фали едноставно каде се искажеш, кај што сите те разбираат. Мислам, Ние имаме доволно доста време, можеби повеќе како бенд, како оркестар, поминато заедно, него со фамилиите, така да исполнети сме од таа А и сите страна. имате онаа голема желба, љубов кон музиката и кон создавање нешто ново и верувам дека сето тоа ве врзува и нормално е тоа да биде нели секојаш со нов порив за работење Па на мислам и тоа создавање. не држи изминативе Така е. 30 Јасно, години. имаме желба. Само љубовта кон музиката, тоа што сме го доживеале и како синтезис и од приватен аспект и од музиката што не дојдено, мислам дека тешко на друг начин, искрено. Обично големи бендови секогаш што ката сакаме да ги прашуваме, се зародивте некој со некого, некому некој кум, така натаму нешто. Кумови, стар Па, свати, да, тоа, да. Имаме Јас сум еднаквство, да. кум на басистот, на Горан Гешев. Значи има и Има и такви такви кај вас. работи. Бендов, може многу сте. Ама тоа е од после мак. Тој Да, е да. подоцна, нели, Подоцна поново во време, ама ете, желбата беше негова и прифатена и така Нормално. да. Да. Сепак сме, ете, некои Се на колку породени. изворни инструменти знаеш да свириш? Па, моментално тука, еве, зурлата е тука, гајдата и кавалот. Кавалот, добро. Знаеш уште на никој или тоа се ти? Па, од изворните се овие, иначе свирам и кларинет и А и саксофон. кларинет Да. и саксофон, така е. Да. Иначе, ете, од најмала возраст со кавалот сум почнал на 7 години. Да. Кавалчето ми е прв Подарок инструмент. Сега е за приликата. седми роден ден. Да. Што? Пресекот музички да го Присака да го направиме, сакаш така? Ајде, ајде. кавалчето. Добро. Не е проблем. Можеш нешто? Спремен сум, да. Ајде, подготвен секогаш. Чекај, пушта. Ајде. Така кратко малку. Браво. И во од оние пресекот, нели, со Пресекот. оние интересни прашања кои што сакаме да продолжиме колку што имаме нели време. Јас веднаш би се надоврзал околу инструментите, интересни ситуации, нели, со самите инструменти, нешто си начнавме пред да почне емисијата. И да, со оглед на тоа дека секогаш треба да се носат онаму каде што настапувате,
не секогаш може да бидат тие блиску до тебе, па се случуваат ли некакви ситуации каде што може да ти оштетат, да ти ги, не дај Боже, скршат, а ти треба да одиш сега на огромен концерт некаде? Овде има еден белек. Сима Сима белекче. Да, си има белекче, меѓутоа Зурлата. ова е доста стара зурла и функционира пак како што треба. Фала му на Бога, Ама, за само жал, таму, да, да, во да. авион бидејќи е мека футрола Да. и кога ги затвара вратите, најверојатно тогаш е пукната, меѓутоа добра. Има ли ситуација кога, нели, како Ќе осенеш без оние инструмент? што патуваат, да не ти стигне гардеробата Има инструментот? еден момент од Бугарија, не знам за каде патувавме, Шпанија. Не. И сега се мислев, јас викам ај да не би со мене, да не ми тежи, да не... Имаше место во куферот и гајдата, таа е цела со се мешина. Само нели? гајдата. Само е гајдата. било. Ама за среќа има па резервна гајдарка, исто еве гајдарката. Да. И таа си ја качив со мене во Да. футролата со зурлата. За среќа. Добро. А другата си остана во куферот и Го Вторава снима половина куферот. не стигна. стигнавме, да, куферот не стаса, чекавме 3 дена, не се најде ни трак, ни глас од гајдата си остана. Каде ја отиде? Па викаме, добро, соседиве, исто и они се музикални, сигурно Ке се, ќе му се најде. се најде. Сигурно засвирал некој. Добро, а што во таква ситуација? Како се снајдеш? Одиш да речеме во Јапонија. Од сега си ги носиш таков како личен инструмент, тоа е багаж. Не ретко. можеш да најдеш, ме разбираш. Може би во Австралија, бидејќи нашите таму. Ај ќе најдеш од некој нашин да. век. Има, таму може да се снајдеш. да. Меѓутоа, Ама во зборам другите земји каде што не земји, би... Не. такви инструменти, тешко да се снајдеш. За кавалот, може би ќе најдам Да. нека цевка Така. ќе измушам со налик. бурбашина. Да. Ќе се снајдеш некако, ама за зурлата, за гајдата, Тешко. многу стварно. тешко. А иначе, од овој момент, кога ми се изгуби гајдава, Да. меѓу нас, нели, меѓу бендот, машкиве, со Вано, поготово, на аеродром тргаме за Германија. Добро. И сега јас, нели, изгорен од оваа работа, не, ја викам, со мене, свека си Мене носам. се Ама за среќа у куферчево само лесна облека и така. Викам, инструментите не ги оставам подоле. Сигурно нема да ги пуштам доле. А Вано ми вика, Гоцкар, значи не си човек, вика, ако не ги пушташ, вика, доле, не, викам, ја и куферов со алиштата ќе си ги носам. Патале. А овој пак ми вика, Гоцкар, абе, да видиме, вика, баш да видиме. Дали ќе ви се случи? Викам 100%, викам нема да стигне, викам куфер. Ајде, вика, да видиш дека ќе стигне. Добро, викам, ама мислиме после. И ја го пуштам куферчето доле, стигаме, Го нема. куферчето го нема. Леле. Сега викам, што правиме бе, Вано, викам, сега, леле, викам, кога ќе дојдеш. А они малку покасно стигнаа во хотелот. И веќе исконтактиравме телефонски дека куферот го нема. Па дојде Вано, само го погледнав, викам, стаса куферот. Викам, не стаса. И? Сега викам, дојди малце да пристреди. На тоа се викам. И што Ама направи? така една боја доби, зашто и јас сериозен бев. Аха. Викам, Вано, не стигна куферчето, тоа е судбина, викам, сега Нема да што не правиме? можам. Да. Меѓутоа, после мислам дека после 2-3 2-3 сати го сати. донесе. А, добро е, значи, за настапот било Меѓутоа така. тоа беше Ама ете, последен пак, пат. пак има нешто. Има, Да. Од тогаш натака се носат, мислам, овие специфичните инструменти секогаш се носат како рачен багаж и покрај тога што имаме проблем, особено Боце ги има во една тутурутка така долга, па има секогаш детална проверка околу да извади на страна На времето. тргање и тие работи. Поготово кога ги слушија Па добро, Да, сумнителна му е. Не, Во травата му е да, сумнителна. убаво кажа, после близначките Америка кога ги струшија, многу тоа имаше беше контроли на аеродром беше на секоја страшно. граница само вика динамит. Да, тоа Или беше за страшно. Зурлова изгледа како ракета. Да, оди објасним. Добро, сега во ова ново време сите со ставаци со Сега да. камери, веќе Сега, знаат, да. Ама тогаш навистина имаше многу и на страна го трга со детални проверки и Па така. мора па се во, да речеме, во Бугарија Испитува. сеат за да те испрашаат да видат каков е тој инструмент. Да, ти им кажуваш што те А проверува. веќе авионот би отишол. И сега мораш да им објасниш дека тоа е инструмент, не е каква ракета, каква. Сте гледале рилови на аеродром кога ги тираат да свират на хармоники, нели Има, има. Не, ама и сме Има. гледали и филмови каде што од ништо прави оружје, Ништо, така така, да види, така се е што- тоа оправдано, посебно во ова денешно време никакво. А вака кога зборуваме за сите тие настапи, летања по широм светов,
Од прва, кој настап го извојувате како нешто што навистина би било спектакуларно на вас? Не мора да се сложите, нели, двајцата, секој за себе, но нешто каде што сте доживеале дека, леле, остварување на некаков сон, на, не знам, нешто што би изгледало така огромно, прекрасно, например, според мене, да речеме, нестварливо. која година беше Австралија? Која? 2003-та, мислам. Со Тошекова. 2001, прва е Тошекова. 2001. За мене тој настап, бидејќи имаше директен пренос овде кај нас, сателитски, и тој ми е еден онака исто емотивен. Нешто што го памтиш така прва. Тогаш испадна од таму од публика една жена на сред бина и ми залепи тука $100. Значи дошло на жената, бе, нормално. Ми текнува кога и доле салата, кога играше во една водна сала, која тоа исто што го мислам. И круна ми ставија, да ме крал, да. Крал. Да, сега пак ќе кажам, пред толку публика, таму и наши, сепак, нели, се знае дека нашите си ја чувствуваат најубаво својата музика и тоа е што го доживеавме, според мене. Да. Ама ги помина жената, ги помина сите можни Ја пуштија обезбедување. обезбедување. Да. Па жена, што го можете Упорно да беше и ги Порно помина. жена, Ја да стигнам да свирачам. Шотија, така е, она $100 за тоа си има Има да планирано. $100, да, ама круната на глава беше. Како леле. А истото бабичка и круна да стави. А за тебе? За тебе? Па вака, би го издвоила од Македонија, последниот концерт, 30 години, оти тука навистина чувствата што ги имав, публиката беше неверојатна и тој фидбек што ги имаше меѓу нас. А од надвор би издвоила два концерти, две ситуации. Едната е во Нагоја во Јапонија. Во Јапонија бевме 7 концерти во рамките на еден месец се одбиваше тоа и еден настап на Нагоја, каде што сега ни е публика Нагоја без разлика и пеам јас и девојче, детенце со македонско знаме. И тогаш емоциите сега ми издржите. Од каде македонско знаме, мислам така ме погоди. После ми испадна дека всушност таткото е македонец, се прошири, меѓутоа толку ме дирна, така ме допре и во Португалија, Contigo da Maia, тоа е познат фестивал, каде што прв пат бевме тогаш во Португалија. На крај ја пееме Ме Фатие, цела публика ја пее Ме Фатие. Ама ја пее Ме Фатие, мамо, турски аксекер. Значи, чисто. Ја знаат и текст. Чисто. Странци. И ние трите вака се повлекуваме. Чисто ја пеат. И после не барајќи на бис, не стрикно Ме Фатие ја бараат. Значи, Ме Фатие. И тоа беше нешто кога прв пат таму си, значи прв концерт во Шпанија, после тоа имаше во Португалија, после тоа следа повеќе. Мислам, имаше други. После тоа дознавме дека всушност некоја од жените што била во организација, CD-то наше дошло до незе и она била во тој момент бремена, детето реагирало само на песнава Ме Фатие. И они се одлучуваат Ме Фатие да ја стават на компилација. И они затоа цела публика, сите што знаат компилација во Титера, сите ја знаеа Ме Фатие и тоа беше едно чувство, мислам, навистина... Браво. И женја. Браво, па да. Мислам, не можам навистина со зборови да го објаснам. Има многу доживувања, странци како те гледат, кој брка авион, дека сака да стигне на твој концерт и вака го гледаш, века добро, па ние сме синтезис, мислам, онака, он го брка авионот, ќе го испуштам. Мислам, има секакви ситуации, дури онака, за тебе некој трча од некаде од светов, некаде да стигне за да дојде на концерт, мислам. Баш доживување. Може нешто ми текна. Слободно, да не доскриваме нестандардно муабет издание. Капалце и да се насмееме. Еден таков смешен момент е, бидејќи ја сега зурлата, таков инструмент е, нели, најгласен. Не му треба ни микрофон, ни ништо. И обично, јас пред настап, знаат, сите се повлекувам, си ги местам. Овие инструменти со писка, мора да пазиш да ги спремиш малку. И во хотелов, мислам дека во Белград бе, не? Да. Во соба, јас си земав зурла, сум се раздувал пола сат, пукат зидове. И до време чука некој на вратата. Славија беше тоа, да. Ја рекам, кој сега, шо? Кој може? Викам, од нашиве некој. Ко смета? Отварам, гледам Бајага.
Јели, македонски, шта радиш, бре? Шта е ово, бре? Шта е? Има ли да се спија? Не мога да спавам, викам, ба, извини, викам, ја викам концерт ке имам. Да, морам да се на... Да. Селко си. Да. Тој беше ете така еден убав, добро, каже, али јал може вика ово да се утише? Отише. Не може, не викам, може. пијано, викам, не Тоа е свира. тоа. Нема овде да се утишува. Да. Па така и колеги кои им кажав се изнасмеа. Викам вака и вака, после па се видовме. Добро. Разбирам вика како е, ама многу е звучен вика инструментот. Така да. Браво. Убави. Имаме време за прашања ние? Ништо немаме време, а сакам све да поставам, Чекаме ама се тоа сега. е Колку тоа. имаме? Немаме ништо или имаме уште некоја минутка? Ајде да Знаеш, што ќе ги одиме прашам? на игра. Ајде прашај Не. уште едно толку. Овдека имаше куп прашања, нели? Ама ние поинаков концептот го направивме денеска. Дали штедите? Тоа ме интересира Јас да. вака. Да? Оти јас сум финансиер, така. Ти си економист, па затоа. Јас сум по Добро. финансиите. Добро, да. Нешто генерално знаеш зашто заштеди во овие 30 години синтезис? Знам како Знаеш? нешто. Се почасти нешто баш убаво, таква или? Секогаш имам, значи мојот принцип е значи ајде сега да кажеме една плата се разбира, мислам или заработка во животот си секогаш си има поделови пошто се одредени канали по кои што треба да се движат Јако ќе се одам средствата. пак сакам вака да звучам. Кај тебе нема канали, Нема канали. Така да ги гледам ти да ги запажам. Меѓутоа си има се за шетање, за фамилија, за вака си Браво. Значи купчиња има. купчиња. Браво. Куца? Па во глобала не сум Штедач. штедач, освен ако ме подсети невестата. Аха, ако ти рече Може дај, да устај речеме нешто, следучна. зашто иначе го ти Тоа е малку спасот, иначе нормално, онака опуштено, не Аха, не да се претирува, Да, ама да, да да. има за си нешто. треба и да се живее. Утре Точно. животот е краток и Така е. тоа треба да си го живееме, опуштено. Спомените само ќе останат. Спомени. ништо Ама Така. не, све денеска па за утре да нема ваква. Ајде, не Мора да има почни малце. сега ти со А да не финансија. сте се занимавале со ова што се занимавате, што би било другото? Аха. Со што би се занимавале? Што мислите? Кај мене е многу комплицирано. Оти мене синтезис ми е професионално хоби. Јас и Миријана, ние сме економисти, дипломирани економисти и го работиме тоа. Билјана е па професор по математика, така да не знам економијата, ја многу сакав програмер да бидам. И тоа ми беше љубовта, но така се насочи во друга страна. Во друга страна. Да. Добро. Па не ти било сепак- лошо во ова ново време, добро Па ќе во си наше пројдела. време, да, во наше време беше друго, кај кажав, мајка ми, брат ми, имам постар брат, он Корчагин имаше одредени ситуации и кога кажав јас Корчагин, мајка ми, што сакаш, биди Корчагин, Само Корчагин не. шанси да бидеш сега малце, ама во тоа време за Во тоа кажам. време така звучало. И така да беше ист со брат ти, поминав со тебе, Не. што сакаш Одбери друго. друго. Да, а многу ние имавме пилот програма како школа, информатика меѓу првите школи, така да ја од често имам учено во тоа време. Информатика. Да. Гуцер, имаше никоја нешто освен музика? Кога веќе прашувате, ќе бидам искрен. Јас сум секој што го сакал ова. И сум Така е. работен или Да. порано како понарарец во МТВ, Така е. Сега. во Ама оркестарот има од корени изворни тоа цело, инструменти, семе, да. семени корени, така, немаше И- бегање тука. Нели пред короната не сум бил вработен нешто да работам. Кога почна вирусот, после 3-4 месеци викам, ова не се трпи, вака така. Од музика не се случајност живее. испадна работава како песнава од Јордан Митев, Добро. Железар да бидам. Така, имав некој круг на пријатели и викам, првиот момент на шала, така, викам, абе, шо, викам, стапали што ја да работам, вика, што ќе правам, викам, вака се, не бива работа. Да. Мора да се работи нешто. Да. И по таа среќа работев скоро 2,5 години во Железара. Ете, тоа е едно искуство. Значи со короната сите откривме нешто Сите ново кај откривме себе. нешто што не Па да, знаеме ви- за себе. секој што смета дека секоја работа си има своја убавина. Јасно, Сам но без разлика и тоа искуство е едно големо. Така е. И сум благодарен. Така е. Да видиме Да што кажам, колку одлично, имаме. немаме. А брзо, Готово? ајде сега А, кој сум сега имаме настапува кој сум друго? јас. Мислам, имаме за игра нормално. Имаме ни можеме еден да- тон овде прашања, 21, ама Ништо, тоа е. Две прашањата, доста. ама имавме убави одговори, убав Тоа муабет, така кој е. што Да, заслужуваше да ги скопнеме прашања. Кажете ми само додека пишува тој, имате некој испланиран сега следен настап?
Па за оваа година има 3-4 договорени се веќе прецизирани, но кога ќе се вратиме ќе ни се случува збориме, правиме па нема се случува нешто. Се случува нешто да се реализираат, мислам да се реализираат. Да биде дефинирано, меѓутоа се 4 настапи сепак за надвор од земјата се тоа, фестивали, дел, концерти, самостални, така да ќе има. Ќе има. Добро. Готов си? Да, само да изгасим превју, да не прочитаат на екрани, само да покажам кај мајстор, се да кажеме. Овој красно писмо. Пази, само да не видат, така се гледа. Еве ја навади. А што ако видат нема да разберат? Ќе разберат. Зар мислиш дека мојот ракопис ќе го разберат? Да, подот нема да го разберат. Добро. Ајде. Повели. Значи на минутка некоја ќе бидете некој друг. Дали се знаете како се игра играта или да објаснувам? Кој сум јас се вика? Играта треба да погодите кој ви е напишан на челото. На челото. Помош имате од другиот кој што ви помага само со да и со не на вашите прашања. Да. Значи така треба да бидат конципирани прашањата за да... Дали прочитавте кои сте? Добро, ракописот, пошто ми е малце така, знаеш, докторски. А не така не разбра, така? Да, Гуца разбра како е. Значи треба да го погодиш оној што си ти. Не незиниот и... Јас треба да ја помогнам за... Да. Ама да ја одговараш со да и не. Значи не асоцијација. Или јас? Ајде. Ајде, јас ќе почнам. Ајде. Значи за твоето се однесува, не за Ти незиното. поставаш прашање, јас да кажам Дали да. сум машко или како да речем? Добро. Вика да. Да. Дали сум машко, машко. Дали сум стар? Да. Многу? Да. Да не сум почеден? Да. Да. Замисли! Добро. Други прашања, ајде. Ајде, прашувај. Во кој смер сме? Значи во кој смер сме? Инструментален или... Да. Музичар? Да. На изворни инструменти? Да. Аха. Како тебе нешто. Како мене нешто? Да. Гададжи, е? Да. Да. Готово. Пеце Атанасов. Така е. Не избегавме многу од темата. Ова може да се должи на тоа, бидејќи у тоа време, нели, многу беа ретки гададжиите и Пеце беше еден од најдобрите, затоа е полесно да... Преку оваа игра сакаме и малку и да ги спомнеме, нели? Да спомнеме луѓето кои што некакви асоциации ни будат, нели? И едукација за помладите. Точно, така е. Ајде, Да продолжиме со едукација. Ја што сум? Машко или девојка? Не кажувај, не кажувај. Само со да и со не. Да, ја не, два прашања ми постави, Да, добро. Музичар? Не. Вокалист? Постара особа? Многу. Аха, многу. Жива? Не. Добро. За жал. Добро. Вања Лазарова? Не. Петран, како сте зна? Не. Не. Народни? Изворни. Изворни? Тере. Тука си, Тука готово. си, ептан. Не првата, не втората, третата. Васка? Васка? Како? Тоа е тоа, не првата, не втората, третата. Да. Одлично, драго ни, успешно изиграно и се подсетивме, нели, како што споменавме. Добро, да ги подсетиме рекламиве, да ги пуштат. Толку до рекламите? До рекламите, да дојдовме, после ќе имаме време и да играме и кошиграта и малку да си промаваме. Знаете да играте кошарка? Па знаеме да Провериме. гаѓаме. Ќе провериме. А кошот да ви е на глава, тоа тек ќе го провериме. Пред 25 години си. Тоа не се заборава. Како пливање возење точак. Ајде реклами. Ја и така играм кошарка, така, по инструменти. Така заедно. Слично. Ајде ќе видиме како играте за кратко. Бидете така. Еве ги, на позиција, да видиме како ќе се снајде со кошовите на глава. Едноставно е, не треба да објаснувам што треба да изиграте. Може да си Имате пет помагате или да топчиња. си прашу, нели да се помислуваш нешто. Такво има. Има Може можности да ако ви треба. сугерираш како да се намести за да ти стигнеш до поен. Слободни или игра? Ајде да видиме. Ајде, пробај си. Жолтите. Слободни или игра? Игра. Ајде. Па знам, можам да закуцам. Па како сакаш, закуцај. Така? Ајде после слободни. Плавото. Слободно.
Ајде. Ајде. За тројка. Ајде, тројче. Опа! Браво. Опа! Добро. Ајде. Оп! Го извади од кошот. Не, седи па бела, сакам да Не, ти помогам. помага, добре, ги можеш. Опа! Ништо. Добро. Ајде. Морам да пробам с една рака. Сега требаше... Ај, добро, нема. Малце вака на валицу. Малце. Така. Ништо. Абе, да поблиску Цел го озе. утна кошов. Може? Дојди. Не, браво! Така. Ајде, плаво. Ајде. Ајде, Малце плаво. на... Опа, браво! Опа, и видиш ка? Браво! Значи... Растури. Ништо. Добро. Ајде, Сакам идеш. дека ќе ме победиш. Осеќам дека готово. Така е? Победникот се Осеќам, да. знае. Та не решена. Браво! Секоја чест. Секоја чест. Браво, браво! Успешно изиграно како што Тие тоа треба. драго ми беше. Така е. Ова е Многу успес. така. Секоја се Благодарам. жените поуспешни од мажици. Нели? Покрај позади секој успешен маж, што и уште поуспешна жена. Благо, Така е. благо на нас ако бидат нели тие што стојат позади нас и до нас поуспешни. Секогаш. Така да, благодариме, многу успеси ви посакуваме. на вистина. Фала многу, фала за поканата и се надевам се ги јаме во следната прилика после Не беше драго. После ќе шириме приказнава. После Нели? турнеја. После николку Види, ќе пошто дојдете. сте многу членови, вака се договоривме со Кајпе. Добра. И дека помине известно време и после цела недела синтезиска време. Двајца по двајца, од понеделник до петок. Сте го решиле. Тоа значи ќе имате вие одмор земја. Инаку, еве да кажеме, ја следиме оваа емисија, Ви се допаѓа? ми се допаѓа, фала. интересно, преубаво и ви честитаме на тоа што Благодариме. вие сте успешни. Фала ви. Благодариме Фала ви многу. многу. Честа беше наша. А и на гледачите. Утре Учтени нови гости. Утре се гледаме. 17:15. Поздрав. Чао, чао. Чао, чао.